I v otvoreno grafičko studio se širi pozitivna energija. Izložba na Kristina Zafirovska. Kompozicija koja sekako nema da ve ostavi ravnodušni. Во отворено графичко студио можеше да се ужива во 20-тина ликовни приказни на Кристина Зафировска под заедничко име «Визуелизација на моментот». Навистина позитивен одблесок во македонската уметност, секое дело си носи свој момент на распознавање, една композиција која може да продолжи и понатаму да се развива на собствен начин. Која идеја започна пред да почнеш да ја работиш оваа тема што ја гледаме тука на изложбата и како подоцна ти се развиваше таа идеја за да стигнеш каде што си сега? Па, главната инспирација значи е земена од пригодата и од воедно значи како чисто и како нешто продуковено, као нешто што е суштинско и се уште го има она тло и представува инспирација се уште за секој уметник. Исто би се земало и би го споредило као чистина на едно дете, малечко дете кое што туку што расте. Значи, може исто и во делата да се примети дека колоритот значи е сведен на нешто што е детско и таа култура што се појавува, игра на линија. Гледам, значи, онака да допрам до некоја површина и чистина и да избегнам историјот цел хаос што ствари е во се случува во секојдневието што во секојдневно територија и да пробам историјата да селектирам се тие елементи за да може да не знам излезе сепак во тој хаос нешто чисто и одвоено од целото околу. Гледам дека е вистинско освежување ова двоја изложба, каде ја наоѓаш таа позитивна енергија, како ја трпиш за да ја приказваш во своите тела? Инспирација може да се само на се. Трецело да треба се носиме некој чувство, мислам, нека длабоко во себе. И некој мотив за работа и желба и среќа. Че ако си негативен човек, мислам, дека и делата да никаде ќе биде така. Гледам во моите пријатели, во љубовта, во сама себе, во пријателството, во природата, во една обична насмевка и така. Како планираш понатаму да се развиваш како уметник, да планираш да истражуваш и со други техники или ќе се задржиш на ваква тема? Не, постално инспирацијата и амбицијата е голема. Поставам кај повеќето млади уметници. Сам не сам и млади, повозрасни. Ама секогаш, значи, колку и да е голема, малце сме скратени заради финансиски средства кои што, не знам, до некаде представуваат проблем, али па никогаш не се причина да се скрати, значи, некоја желба да се направи нешто. Што е нешто може да го очекуваме понатаму од тема? Па што да очекувате, па не знам. Не знам ни ја следно што ќе биде. Знам до некаде, ама секој ден значи, се развива таа идеја. Ја не знам, во принцип работам периодично, не работам секој ден, така да чекам нешто да созре, барем да го осетам дека созреало мене до некаде, а после тоа да почнам да работам. Така да мислам дека секој народен чекок би требало да биде напредок, па ќе видиме. Значи исто сакам, не знам, со објекти имав еден период кој што експериментирав, али значи заради некои одредени услови или заради не знам, нека скратена моментална амбиција, не сум се потрудила, али исто сакам да се експериментирам доста. Ќе видиме што ќе биде следно, не знам ни јас се уште.